Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Предходната пракса во Соединените Американски држави е дека кога еден функционер кој што има удел во компанији стапува на јавна функција, тој го отстапува управувањето на така наречен слеп труст, односно траст фондови, да. Траст, да, кој што всушност овозможува фондови да за старателство нема никакво влијание во управувањето на компанијата, носење на деловни одлуки во време во кое што тој собственик е на јавна функција. Дополнително тоа што е потребно, например, што постои во други земји, е објавување на интересите. Значи, интересите кај нас спорадично се објавени на сајтот на Антикорупцијска, бидејќи досегашниот начин на јавно прикажување на анкетните листови не ги вклучуваше изјавите на интереси, каде што ние за секој јавен функционер, избран или именувано лице, ќе ги знаеме тие интереси. Значи, ќе знаеме не само тие, туку и на ним близки лица, каков удел имаат во компаниите. И така полесно ќе може Антикорупцијска комисија да ги следи овие, тоа е во областа судир на интереси, искористувања потенцијални, секога зборуваме за потенцијални искористувања на позицијата, за да се обезбеди подобри услови и недостаток, и, односно, да кажам, спречување на конкуренцијата. И последно нешто што би сакал да кажам е дека покрај нашето свртување кон Антикорупцијска комисија, бидејќи сите гледачи кои што зборува за кој треба нешто да направи, ја спомнува Антикорупцијската комисија, во овие случаи исто така многу значена улога има и Комисијата за заштита од конкуренција. Особено кога вие зборувате за јавни набавки каде што има мала конкуренција или никаква конкуренција, некаде тоа доаѓа природно, затоа што има само една компанија што може да го нуди тоа. Меѓутоа, Комисијата за заштита од конкуренција треба интензивно да работи на испитување на тие случаи, за да се види дали всушност се работи за картелизација, односно поделба на колачот однапред помеѓу најразлични компании, кои што тактички делуваат за да задржат висока цена, а не се надпреваруваат за да ја намалат цената. Нормално не зборуваме за тоа дека ние секогаш треба да набавуваме по најниска цена, него зборуваме за конкурентност во јавните набавки, каде што навистина ќе се надпреваруваат онаму каде што има природна конкуренција повеќе од еден оператор. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни.